Право на отпис на камати од заостанати обврски по основ за придонеси од задолжително социјално осигурување имаат сите обврзници кои се опфатени со концептот бруто плата и истите го имаат платено придонесот од задолжително пензиско осигурување заклучно со 31 декември 2008 година. Правото на отпис на камати се остварува со поднесување на барање. Подносителот на барањето има право на отпис на каматите за придонеси во износ од 100% камата, ако исплатата на заостанатите обврски за кои е поднесено барањето ја изврши во рок од 6 месеци од денот на поднесувањето на барањето и редовно ги исполнува достасаните тековни обврски. 75% камата ако исплатата на заостанатите обврски за кои е поднесено барањето ја изврши во рок од 12 месеци, а 50% камата ако исплатата на заостанатите обврски за кои е поднесено барањето ја изврши во рок од 18 месеци од денот на поднесувањето на барањето и се разбира редовно да ги исполнува достасаните тековни обврски. Барање за отпис на камати на достасани обврски по основ на придонеси од задолжително социјално осигурување може да се преземе од веб страницата на Управата за јавни приходи и се поднесува до даночната канцеларија според живеалиштето на даночниот обврскник, најдоцна до 31 декември 2013. Во прилог кон барањето, обврзникот задолжително треба да достави и доказ од Фондот за пензиско и инвалидско осигурување на Македонија за платен придонес од задолжително пензиско осигурување заклучно со 31 декември 2008. Условите, начинот и постапката за отпишување на пресметаните неплатени камати по основ на достасани обврски за придонеси од задолжително социјално осигурување, кои настанале во периодот од јануари 2009 заклучно со декември 2012 година, се уредени со новиот закон за отпишување на камати на достасани обврски по основ на придонеси од задолжително социјално осигурување.